Ви благодарам, председателе. Драги колеги, со денови зборувате за криминал и за корупција. И јас навистина ве разбирам и тоа за вас е исклучително важно прашање. Меѓутоа не е важно за да дадете придонес како да се справиме сите заедно со криминалот и корупцијата, туку како вие да ги избегнете казните за криминалот и за корупцијата која што ја правевте и се уште ја правите. Вие сте мајстори да направите дефокус на ситуациите, зборувајќи дека оваа влада е криминална, да го покриете криминалот кој што го правевте со години. И јас нема да ви зборувам овде за тоа што сте правеле наназад вие. Ке ви зборувам за тоа што сега се случува. Над 400 обвиненија на ваши функционери од вашата партија, а некои од нив седат и во оваа сала. Над 150 пресуди за нив. Повеќе од 40 признанија дека учествувале во криминални дела. Изречени 150 години затвор. И за сето тоа, наместо МВР да работи, тоа во вашето време прерасна во МВР. Да ве подсетам на пресудата за Талир, да ве подсетам дека и сега правите криминал. Ваши блиски луѓе се познати по Делчевските ниви. Имате тројца азиланти, од кои што еден е вашиот поранешен лидер, од кој што не се оградивте. А нели тие се азиланти поради криминалот. Вие вложувавте во врби, во кнауф, во стиропор, во споменици и така го празневте джебот на народот, ама го полневте вашиот. И кога ќе зборувате за правда, сетете се кој брачен пар владееше со судството со години. Сетете се на Сваровски судиите. Сетете се на тефтерчето на Горде. Сетете се за намерно застарување на предметите кои што го правеше Војслав Димовски. Затоа нема правда. И овде кога зборувате за односот кон жените, ке беше фино да имавте таква реакција и вчера, кога ваш пратеник се обиде физички да нападне нашата колешка. Молчите, молчевте и вие пратенички, кои што сега сте толку многу гласни. Ви благодарам.